Se oglasi pred neko den ministra za unutrašnji organi i odvali jedna ogromna misla dostojna za predsedatelski kandidat na ekipata vo zaminuvanje. Reče odvažno. Udba ne postoji. Сите го погледнавме онака накриво, а заменикот министер од Doing Business само му се насмеа со крикот: "Хој ти ле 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 ле". Ова "Ој ти ле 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 ле" беше само мал крик на накарадната вистина за нашата полиција и нашите служби во Македонија од 45-та до денес, со посебен осврт во последниве 30 години. Се очекуваше само некој ревносен джандар кој не е искача од едно место на министерот да крикне: "Сите сме удба! Удба е нашата судба!" Е, тоа веќе би било прав слоган на право место, затоа што удба е длабоко вкоренета во сите нас и таа е дел од македонското генетско наследство, а за албанското па и да не спомињам. Не и се, ако за македонецот важи дека има најмногу предавници по глава на жител и дека од тројца македонци едниот е војвода, другиот комита, а третиот кодош, равенката тогаш е многу едноставна. Предавници плюс кодоши еднакво удбаши, цирка пола население му доаѓа тоа. Па како тогаш министре нема удба во Македонија кога пола население ти е удба, бе? Да не зборам да вие од дуи што се суди и муди што порано биле на листата на удба, бе. Ги знаете сите, се правите мутави. И што е својствено за удбаши? За нив е императив се и секого во секое време да продадат заради лична корист, демек штитеќи државата. А дефиниција par excellence. Да повториме. Удбаш е некој кој е подготвен да предаде и скодоши, па дури и лиши од живот и имот друго лице, притоа бивајќи убеден дека работи за доброто на државата и службите на државата. А ако може ова ви звучи нешто познато, нели? Значи го сменија името во име на државата и службите притоа се убедени дека го права тоа за државата, но на штета на другото лице, во случајов народов кој полека го губи и животот и името. Дали лажам? Ја мислам, не. Ај вратите се сега уназад да видите што се ве убедува во интерес на државата, а цехот го платјате вие граѓаните, односно сите ние заедно. Дали државата ви ги платја новите пасоши? Јок. Дали губите здрави пари? Да. Па пошто се разликува онаа удба од ова наша црна судба? По нишчо. Во нишчо. Лоп-лоп-лоп, машки стап, лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп, лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп, машки стап. А плюс, службите си тераат со разни криминалци што добиваат пасоши, па со разни плачовци, а овие палчовци, плачковци, што убиваат деца и кога уште не, кој знае каде ќе заврши таа приказна. Од старите сме слушнале дека некој удбаш ги отерал, го отерал некој чесен човек на голи оток, само за да му ја напучи жената. Пратил на голи оток за да му ја напучи жената. Да го збарди се додека тој чука камен на голи оток. Од снимките на Зајко, звани Жуто Комбе, слушнавме како модерните удбаши ги праќаат мажите по задача, додека им ги напучиле жените. Ги сакалдисти сотреле, море. Намади на голи мазни бричени ги клаиле, ги напучиле, ова. Исто бе, исто ко порано, исто фашисти, комунисти, овде ка се вика СС, овде ка се вика фри секс. Исто бе,
Проблемот е што УДБА живее во секој македонец како варијанта за успех. Така УДБА ги формираше левите партии во Македонија. Па кога виде дека нема да може вечно да владеат, бидејќи се како штаплери и лопови, ги формираше и десните партии во Македонија, па и партиите на центарот. Ај видете дека во основачкиот одбор на секоја партија во Македонија има поеден УДБАш. Pardon moi, бивш полицаец, така е модерно да се каже, а ако нема полицаец, има кодеш со досие. Ако нема кодеш, има некој Александар Антич. А де е спората? А швейцарска однака? Сума сумарум, не постои политичар кој не прошел ни зраците на службите, дел нашите, дел од овие од калето. Ама УДБА си е УДБА, бе. Та е вечна, неуништива. Никој не може да ја напучи УДБА. УДБА ги пучи жените на овие што ги праќат на голи. Ама УДБА никој не може да ја напучи. Никој! Та само го напучуит народот кај стигнет. Затоа, министре, сите сме УДБА, пардон, сите сте УДБА. И знаеш, вистината во што се состои, дека УДБА се уште постои. Да живе УДБА! УДБА е наша судба! Лап, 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 машки стап! Добар, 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 добар